Интензивно во последните неколку дена се мери авторитетот на партиските кадри меѓу граѓаните. Лиценцирани агенции преку фиксни телефони на домашни броеви го бараат мислењето на гласачите за потенцијалните партиски фаворити на предстојните избори. Од голем број граѓани на источниот регион веќе е побарано мислење за поединци и од СДСМ и од ВМРО-ДПМНЕ. А целта е јасна. Потребна е и чиста, и голема слика за престојните изборни списоци. Кој на нив ке се најде засега е крајно неизвестно, но на анкетните листи меѓу другите во Штип стојат Марија Костова, Никола Тушев, Александар Кангалов, Сашко Николов и други. Од друга страна, а нив од ВМРО-ДПМНЕ и парираат со Иван Јорданов, Никола Мицевски, Трајче Димков, Любе Здравков и уште неколку мина. Резултатите од овие анкети нормално се со висока запечатена професионална тајна, но прашањето е колку телефонските анкети правилно насочуваат кон реалното граѓанско мислење. Телефонските анкети не верувам во нив, бидејќи ние не знаеме прво кој ги спроведу. Неколков примерок се однесува. По која случајност се одбрани оние што ќе бидат анкетирани. Можна е да биде да има голем вид на импровизација и случајност. Така што мислам дека телефонските анкети се дали кои тоа да имаат за цел да прикажат реалната слика на популярноста на одредени личности. Освен ова, во наредниот период сигурно е дека ќе се појават уште неколку вакви и слични анкети и со компаративна анализа нарачателите ќе извлечат соодветна поента. Во меѓувреме, освен што телефоните ќе ѕвонат, предстојат и партиски визити. Кој на кого ќе отвори или затвори врата, можеби е најдобрата анкета.